односно среќен ви ден, среќни луѓе. Денес екипата на Алфа телевизија на Државно Талин на Македонија останува во Скопје. Денес сме во Карпош 2. Од мојата лева страна се наоѓа Машинскиот факултет, од мојата десна страна се наоѓа Амаро Стор. Токму таму треба да одиме, но претходно да најдеме некој случаен минувач кого наскоро ќе го среќиме и ќе стане среќен добитник. Ајде, започнуваме. Гледам некои луѓе доаѓаат наваму, правам чекор десно. Добар ден, среќен ден, убав ден. Дали сакате грепки? Не вложувате ништо, може само да добиете. Добро, друг пат повеќе среќа, еве една убава девојка. Вие да не сакате грепки случајно? Зошто да не? Онака само ги добивате, ништо не треба да направите. Не вложувате. Еве некој е на кафе пауза. Дали таа некоја што е на кафе пауза сака грепки? Малку ќе снимаме, за да видат луѓето дека е се регуларно. И одиме во Амаро Стор. Тука. Како? Ќе гребеме грепка. Една гребеме таму, а овие ви ги даваме да си ги земете со себе. Може? Одлично, а баш ка потценка си седната таман. Ајде прво вака да се запознаеме. Јас сум Искра. Јас сум Лидија, мило ми е. Мило ми е, Лидија. Лидија, малку ќе морам да те подозвучам. Може вака само? Катја? Да, и јас имам тука на грбот го носам. Ова е полесна варијанта. Када толку ќе биде. Ајде. Е, ако де, ако. Претпоставувам си завршивте со најголемите гужви, да се најадоа луѓето, ги најадовте карпошани, има втора тура ќе дојдат после. Гладни со ни многу. Гладни. Сега, Лидија, одиме на кај Амаро Стор, претпоставувам се знаете соседи, така? Горан се вика главниот и не очекува се, не знае со кого ќе дојдеме, ама ајде ќе не види ваму. Ќе биде смеење? Ако, а дали некогаш Ќе Да, бе, Цуци? Вие рековте дека денеска веќе сте си изгребале една грепка. Која грепка? Титаник и за жал денес ништо. Ај ќе видиме овде што ќе се крие, заедно ќе си гребете. Така? Може. Ајде, Лидија, има пешачки, малце избледен, ајде да не критикуваме, нема врска, ќе се снајдеме. А за разлика од колешката која што денес изгребала, Лидија дали изгребала или? Не сум гребала, ама си играм лото стандардно. А лото редовно, среда, сабота, Да, бе, да, без промашување? И кои вака комбинации си ги имаш? Па една иста си ја имам, ствари неколку са. Роден дени. Ама стандард, да, бе, да. Да. Добар ден. Добар ден, ви носиме позната личност. Нели? Така? Колеги преку улица. Ама ајде бе, официјално Лидија и Горан. Добар ден, мило ми е. Да. Ајде. Ова е Амаро Стор. Да се поздравиме, Здраво, извинете, да, здраво. Ви благодариме. Амаро Стор, Карпош 2, така. Ние сме биле веќе во Амаро, во Аеродром. Важеше за доста среќно место. Ова е посреќно. Ова е уште посреќно? Да. Ајде, докажи ни, Горан, што се има паднато овде? Па да почнеме, милионерче има доста паднато, хороскоп, Урбан. Одиме по ред, значи, милионер, што има паднато на милионер? 50.000. Убаво. На хороскоп што? Хороскоп има така едно 20.000. Задоволни сме со тоа, Лидија, нели? Ако не врне, ќе капне. Фрути? Тука има до 10.000 паднато, 12.000, а, Титаниум. Колешката на Лидија рече дека денеска гребела Титаниум, ама не добила ништо. Значи, одиме по ред, да довршиме. Друго што све си има добиено? Урбан има паднато. Да, што има Урбан паднало? Да, моторот не е паднат, али има 5.000 паднато. Добро, добро. Значи, од се по нешто има паднато. Од се по нешто има, да. Добро. Пред да гребе Лидија, да си го довршиме ние разговорот, во однос на лотото, рече дека редовно уплаќала, дали е тоа верно? Да. Редовно. И која комбинација, не мора да ни каже бројките, ама што ти претставуваат тие бројки? Роден ден. Роден ден. Од најблиските. Да. И една има така. Рендом. Кој ќе ти дојде? Од тепка, како зависно од расположението. Најголема добивка, Лидија, која ти била? Петка. Ама не многу, 2.500 мислам беше тогаш, така. Ама петка си е. Добре, бе, петка, добре. Чисто така за мотивација до седмица. Да, да, да. После ќе ти кажем што ќе добиеш за носење. Добро. Горан, вака, треба да ја дадеме повеќе десетина Урбан Стил, сама да си одбере една. Ајде. Ајде вака. Така. Значи, пази, си рекол, ако е електричен, го мењаме за другиот. Нема грешка. Само нека падне, нека падне. Вака ќе направиме едно лепезиче. Едно лепезиче за ладење и повели, Лидија, одбери си. Кое сакаш? Така, и сега ќе го гребеме. Овие ќе ги тргнеме настрана, можеби ќе ни треба уште некој, ако е ова добитно, ќе видиме. Никад не се знае. Ајде да пробаме. Кажи ми, сите ги гребам? Сите, по кој редослед сакаш, треба да има три исти. Никогаш немаш гребено грепки? Не, бе, имам разни, ама џаба. Е, чекај само, да не брзаме. Овде што имаме? Имаш Урбан 2 и Урбан 1. Треба, тоа едниот мотор е Урбан 1, другиот Урбан 2. Треба да имаш три исти. Урбан 2. Сега оди, бараме уште едно Урбан 2, значи. Значи, 50 ќе добиеш. 50 ќе добие? Да. Експертот Горан рече 50 ќе добиеш, 50, 50, ама ако не се 50, од џеб ќе ти даде. Ете, да знаеш дека не се 50, не е ништо. Ништо. Ништо, да. Нема, бе, ништо. Нема. Но, Лидија, тоа не е сѐ. Седум вакви ќе ти дадеме, ќе си ги гребеш каде сакаш, со кого сакаш, кога сакаш, како сакаш и ќе видиме што ќе падне. Може ќе се падне? Може ќе се падне, ќе му кажеш на Горан, Горан ќе ни каже, ќе ни каже работите, не молчи многу. Да ти одбереме едно вручо. Не, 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 не. Не треба. Еве ги, нејзини си се вака, седум ги изброивме и ги врачувам. Ти благодарам. Благодарам и на вас. Ти ја потрошивме паузата. Не е страшно. Не, ќе се продолжиш малку. Само здраво. Лидија, се гледаме, сѐ најубаво. Ти благодарам многу и мене. Чао, чао. Драго ми беше. Ќе се видиме. Повторно, чао, чао. Поздрав, Горан, благодарам многу, Лидија, многу благодарам. Ние сега се враќаме во студио да видиме кој од нашите гледачи денес ќе има најмногу среќа.